Свесен за мојата одговорност како председател на сите граѓани и мојата должност да ги штитам интересите на државата и незините граѓани, незиниот просперитет и безбедност, како и реализацијата на стратешките надворешно политички цели, кон кои во изминативе две години забрзано се движиме НАТО и Европската Унија, барам од надлежните институции. Прво, ефективно, брзо и темелно завршување на истрагата, почитувајќи го началото на презумпција на невиност. Второ, доколку има докази да се поднесат обвиненија против сите инволвирани, без разлика дали се носители на јавни функции или не. Трето, освен кривично-правната одговорност, доколку има друга, било каква поврзаност со случајот во смисла на давање на заштита на лицата под истрага, инсистирам и на политичка одговорност на политичарите, независно дали се од власта или од опозицијата. Во овој контекст е најдобро, сите оние чии имиња се споменати, независно дали со основ или намерно само со цел да бидат дискредитирани, само иницијативно да дадат изјави пред надлежниот обвинител со цел да покажат дека пред законот и пред јавноста сме сите исти. Јавноста има право да ги знае нашите ставови, дури и ако се работи за најневеројатни конструкции и спекулации произведени со нечесни намери. Длабоко верувам дека ние политичарите сме со поголема одговорност од другите граѓани, затоа и нашите евентуални противзаконити действија треба да бидат процесуирани со поголемо внимание и дури и построго казнувани во однос на другите граѓани. Во оваа смисла очекувам зголемен мониторинг и од вас, медиумите, и притоа треба да ни биде помалку битно кој ги набавил или кој ги дистрибуирал снимките од тоа дали содржината на разговорите е вистинита или не. Притоа барам од медиумите, се разбира, без да се нарушува слободата на јавно информирање, внимателно да ги проверуваат информациите пласирани од различни страни, затоа што лажните вести немаат за цел да ја информираат македонската јавност, туку да ја подкопаат вербата на граѓаните во правдата и во државните институции. И четврто, како председател давам целосна поддршка на надлежните институции, а особено на обвинителството и судот, и ќе ги употребам сите уставни и законски овластувања за да ги заштитам од притисоци.